Тројца жители од поплавените подрачја завршиле на инфективната клиника со интраколитни заболувања, двајца, а еден од нив е со бронхопневмонија. Здравствената состојба на терен се држи под контрола. Освен жители кои се пожалиле на дерматити и сеченици и плускавци, нема други сериозни инфективни заболувања, потврдуваат медицинските тимови. Министерот за здравство Тодоров задоволен и благодарен на целиот медицински персонал во поплавените подрачи. Одговорот на здравствениот систем на целата криза беше со околу 400 здравствени работници и соработници, кои што се ангажирани во регионот на кризата и кои што постојано на дневна основа 24 часа даваат здравствени услуги за сите оние на кои што тоа им е потребно. Организирани се пунктови и овдека во Стајковци, во Ченто, организирана итната медицинска помош на 3 пункта со цел брза реакција на терен и во Стајковци, и во Сингелич, и во Арачиново. До сега се направени преку 680 услуги само од итната медицинска помош. Ангажирани се специјалисти, ендокринолози, инфектолози, дерматовенеролози, интернисти, кои што се даваат континуирана здравствена заштита на сите оние кои што има потреба. Во Стајковци се уште има амбуланта во училиштето. Дезинфекцијата и деретизацијата на терен продолжува. Најголемиот дел од куќите погодени од поплавите се дезинфицирани. До сега е направена дезинфекција на 20 милиони метри квадратни простор. И ќе продолжиме во наредниот период постојано со дезинфекција. Нема никаков проблем, дезинфекцијата се повторува. Напротив, тоа е добро и ќе даде уште подобри резултати. Една од 8-те мерки донесени од владата е дека Министерството за здравство ќе отвори посебна програма која ќе покрива партиципација на сите здравствени услуги, на сите нивоа во зафатените подрачја и со тоа сите пациенти би биле ослободени од партиципацијата за здравствени услуги спрема Фондот за здравство до крајот на 2016 година.